Во оваа прилика, која сме сите собрани во овај број овдека, посебно на сите овие личности кои се околу мене, сакам да им изразам голема благодарност, затоа што пружија една голема можност Хепарцентар Битола, заедно со градоначалникот и Обштината Битола, Советот на Обштината Битола и со сите овие лица кои се јавни личности во нашата држава, како и членовите на Хепарцентар Битола, успеавме да станеме дел од Гинисовата книга на рекорди. Со гордост можам да кажам дека нашиот успех се должи на сите овие личности кои се во заедничка соработка, со заеднички сили, го стваривме овој плод, овој резултат кој во иднина ќе го прошириме со тоа што уште сега сакам да најавам дека и наредната година, по повод светскиот ден на хепатитот, како што и оваа година, ќе имаме голема манифестација кој ќе се... Јас сакам да му се заблагодарам пред се на Милан за поканата на да бидам дел од овој настан. Со задоволството еден од Белград стигнав директно во Битола и ја давам поддршката секогаш за вакви настани. И како што кажа Милан, се надеваме следната година ќе има уште во поголем број и повторно ќе се сруши овогодишниот рекорд. Исто така јас ќе најавам еден спот кој што ќе се снима за подигање на свесноста кај популацијата, особено кај младата популација. Големо задоволство ние што сме едни представници, заштитни лица кои што на нашата таргет група, на нашата публика, на нашите фанови ќе им представуваме што представува Хепарцентарот и начини како да се како младите да се заштитат, свесноста да се зголеми кај нив и така натаму. Израдува Милан, Хепарцентарот кој што беше дел од Битфест. Значи, кратко кажано, еве Битфест, Битола сме на мапата на Гинисови рекорди. Тоа е многу големо и важно нешто за нас, затоа што активностите кои што ги правиме на Битфест практично се забележани и многу пошироко од она што го имаме на локално ниво. Се разбира дека сме рекордери во повеќе настани, аспекти, манифестации и така натаму во Република Македонија, меѓутоа навистина е задоволство кога ќе се чуе дека некои луѓе надвор од Република Македонија ги следеле нашите активности, ги наблюдувале одредени активности кои што се несуваат на проекти, манифестации и така натаму, но ова е значено затоа што од еден друг аспект многу влијае врз едукацијата и насочување на вниманието и активностите кои што ги прави Хепарцентарот.